Во годината кога фудбалскиот клуб Слога постигна еден од најголемите успеси во последните деценија две и кога треба да биде дел од првенството во единствената втора лига, раководството се соочува со исклучително сериозен и голем предизвик да се обезбедат неопходните предуслови за натпреварување. Токму сега клубот го напуштија многу квалитетни фудбалери кои го носеа товарот на успесите, па сега ќе мора да се потпрат на младоста и неискуството и на понекое засилување. Додека другите екипи тренираа и се воигруваа, во Слога примарно беше да се обезбедат средства за котизација и други тековни трошоци. Паралелно се контактираше со неколку фудбалери да бидат ангажирани како засилувања. Иако сето тоа во 5 до 12, сепак во управата се надеваат дека ќе може да состават екипа која ќе успее да го обезбеди опстанокот, но и да размислуваат на подолги патеки. Со цел да ги проверат можностите на фудбалерите со кои располагаат, Слога веќе одигра подготвителен натпревар против второлигашот Детонит од Радовиш, на кој претрпе пораз од 2 спрема 0. Тоа е знак дека екипата е далеку од потребната форма, но среќна околност е што првенството се одложи на една седмица, па гратис времето може рационално да се искористи. Инаку во првото коло Слога гостува во Велес, каде ќе игра против екс-прволигашот Борец.